МЕПСО воведува оптичка мрежа на 12 далеководи во вкупна должина од 200 километри. Активностите започнале во октомври и половина од работата е завршена, а ќе се продолжи по зимскиот период на почетокот од април. Инвестицијата чини 1 милион евра. Работиме да им обезбедиме многу повеќе широкопојасен интернет пристап на нашите граѓани. Покрај тоа ги мапиравме белите зони во државата, значи точно знаеме каде треба да се инвестира и во кои делови треба државата да инвестира за да им помогне на граѓаните да добијат пристап до широкопојасен интернет. Институциите се едниот дел од приказната, но она што и наша цел е да сите граѓани на Македонија, оние што живеат во најруралните области, добијат доволно брз пристап до интернет. МЕПСО, мрежата на МЕПСО е една од основите, ако не и основата за понатамошниот наш план и стратегија за ширење на мрежата со која што ќе понудиме широкопојасен интернет на граѓаните. Тука работат и операторите заедно со нас, вклучени се и сите други чинители. Директорот на МЕПСО најави и купување на телекомуникацијска опрема со која ќе биде ставена во функција целата оптичка мрежа на оваа компанија. МЕПСО од овој момент не ја заборави ни оптиката и оптичката мрежа и најавата во инвестиција во делот на телекомуникацијската мрежа. Именно ова што денес го гледаме е проект кој што е вреден 1 милион евра, кој што ќе заврши до крајот на ноември идната година, каде што се поврзува оптичката, каде што инвестираме во оптичкиот дел, во оптичката мрежа, но одавде од Струмица сакам да го најавам новиот инвестициски објект кој што и инвестиција која што ќе е вредна од 5 милиони евра, која што ќе инвестираме во делот на телекомуникациите и кој што во следниве 10 дена сметам дека ќе биде објавена таа тендерска документација. Тоа значи, како што најави премиерот, дека ќе имаме многу придобивки, не само како МЕПСО како институција, туку и други институции во делот на судовите, училишта, телекомуникациите. Овие зафати се дел од стратегијата за дигитализација и се во насока на исполнување на стандардите на Европската унија.